Стручните училишта бараат поголемо присуство во стопанството. Ова е резултат на фактот што во струки како електро или машинска, теоретското знаење вреди малку без практичното. Мерки кои што треба да се превземат, тоа се поголема соработка на училиштата со бизнис секторот, во смисла да учениците бидат практично вклучени во самиот производен процес, производствен процес во компаниите, онаму каде што учениците ќе посетуваат. Значи, практичната настава не се учи преку теорија, практичната настава мора ученикот практично да ја осознае преку практична работа. Она што дел од стручните училишта во државата го бараат, во добар дел се спроведува во штипското „Коле Нехтенин“. Значи, покрај практичната настава која се одвива во самото училиште, знаеме дека училиштето располага со доста кабинети од сите профили. Покрај тоа, значи, имаме добра соработка со бизнис секторот, конкретно со угостителските објекти, бидејќи имаме и угостителско-туристичка насока. Понатаму имаме со машинските, еве, работилници, автосервиси и другите компании кои ни се веќе во самата општина. Дополнително, од ово училиште се надеваат дека нивните кадри наскоро ќе имаат можност за проширување на практичната настава, но и за вработување. Со отпочнување на фабриката која се гради во индустриската зона Кондево, најверојатно ќе склучиме договор за заемна соработка, бидејќи дел од нашите ученици веќе имаат некои согледувања за таа фабрика, односно за учество и во производствениот процес, а и во подготовка на самите ученици за стапување во производниот процес. Можностите за воведување на дополнителна практична настава, како и проектите за изградба на работилници во самите училишта, беа тема на разговор на собрание на електротехнички и сообраќајни училишта, што се одржа денес во Штип.